Постапката за волонтирање се разбира може да почне доколку организаторот на волонтерска работа има потреба од волонтер. И таа постапка нормално треба е јавна и секое лице кое што сака да волонтира може да волонтира. И таа започнува на пример кај дел од организаторите на волонтерска работа со објавување на потреба за волонтирање. Исто така и за буџетските корисници, предходно треба да се добие согласност од Министерството за финансии, се разбира поради обезбедување на средства за волонтерите кои што волонтираат со надоместок, за кој што треба да се склучи договор за волонтирање. И да се провери во регистерот на Министерство за труд и социјална политика дали тоа лице за кое што се бара согласно за волонтирање ги исполнува условите, односно во последните 3 години да нема повеќе од 6 месеци волонтерски стаж.